Во рамки на проектот Едукативен центар за безбедност и здравје при работа за Источен плански регион, денес во просториите на Регионалниот центар за застапување од Делчево се одржа втората работилница, која е дел од првата фаза од проектот, кој што го започнавме на почетокот на оваа 2019 година. Конкретно денешната работилница беше посветена на управување со човечки ресурси во организацијата. И во таа трочасовна работилница беа поминати неколку точки кои што се важни, кои што се клучни за развојот на човечките ресурси во секоја организација. Значи, најнапред се започна со претставување на основните принципи со управување на човечки ресурси. Потоа се пополнуваше прашалник за внатрешно финансиско управување и управување со човечки ресурси на организацијата. И уште еден прашалник за ставовите на вработените, односно ангажираните во организацијата, прашалник за оценка на менаџмент стратегијата за мотивација и прашалник за анализа на човечките ресурси. Оној клучен дел од оваа работилница беше разгледувањето на драфт верзијата на правилник за управување со човечки ресурси, кој што ќе биде електронски поставен и кој што сите кои што сакаат да дадат придонес или конкретно предлог за негово пополнување, ќе можат тоа да го направат и ќе можат да го најдат на веб страната на Регионалниот центар за застапување. И цела оваа работилница беше проследена со дискусија и коментари од наши лични искуства и она што е генерално може да се каже дека беше извлечено како заклучок е тоа дека ова е област во која што генерално мора многу да се работи, не само во невладините организации, туку и во институциите.